поради контроверзноста на целиот процес околу спогодбата со Република Грција па и спогодбата со Република Бугарија, поради огромната поделеност во македонската јавност, единствено логично решение според мене би било да се сложат да одат, нели, согласно законските прописи на техничка влада 100 денови и потоа, нели, на оној оптимален скратен рок од 52 дена до следните парламентарни избори кои што би се поклопиле идеално со претседателските. Јас, кога би бил на местото на Заев, тоа е моето мислење, треба да има едни избори заедно, а тоа се претседателски, парламентарни, да го видиме Заев економистот. Овие две години му помина од мандатот, во декември поминува две години. Беше преокупиран со решавањето на прашањето за името, со подобрување на меѓународните позиции на Македонија. Очигледно е дека во делот на економијата, во делот на другите реформи има сериозен застој, тоа може да има одраз на среден рок, не на долг рок, на рејтингот кој го има СДСМ.